Тие технолошки вештини, технолошко познавање и писменост Мора да биде. е неопходно во денешно време. Ако во минатото се барало на одредено ниво или одредени вештини, денеска тоа е буквално како да прашате дали некој да знае да упали компјутер или не, дали знае да пишува и да чита. Тоа е нешто кое што ќе треба и за во иднина и секој еден човек, без разлика на каква позиција, во која индустрија, со какво формално образование, ќе мора да ги поседува на некој начин и во некаква форма тие вештини, за да може да просперира во општеството и да може да заработува, да придонесува во општеството и за своето семејство. Нема да биде лесен пат, бидејќи промените кои што се случуваат баш поради таа технологија се многу забрзани. Можеби во минатото тој степен на промени бил поспор, сега се побрзо и побрзо се случуваат промените, така да мислам дека порано ако требало некои десетина години да се случи квантен скок, сега се случува во една година, дури и помалку, во неколку месеци.